Sad iz početka sve. Добро, ево Жељка и Hoćeš ti nešto na mikrofon da kažeš? Океј, значи ово е Жељко. Маја, чао. Чао, Маја. Поздрав свима, да, идемо. Ево е Кате. И брачен другар, да. Ово е типичен доказ дека брачните пријатели се дружат и надвор од нивниот домашен круг и веројатно добро функционираат. Ово е истинскиот начин за стабилно функционирање на врска и брак, да. Супер. Е, имам још 27 минута. Не, имам добро време, океј. Ja sam Jadranka, čao, bilo je divno druženje i nadam se da ćemo ga negde ponoviti. Љубе. Љубе, тоа е тоа. Из Вршца. Љубе из Вршца. Чао, јас сум Жана. Жана. Власта, хвала за тачне прогнозе. Тачна прогноза, да, ето. Znači, ja dolazim kući, otvaram frižider i ko iskače? Igor moj. Игор искаче из фрижидера, исто ко премиер Србија и Македонија, да. Јелица, Јелица. Јелица, да. Ти немаш ништо речи, све е океј, да, да, точно. Тоа е лепо кад си млад. Кад си млад увек ништо немаш речи, речи долазе кад оставиш, тоа е тоа. Марина, све лако кад си млад. Све лако кад си млад, особено кад оставиш превремено, океј? Жане? Кажеме прекрасни луѓе, сите. И тука е прекрасно, убава земја, најубаво. Се качивме на И тоа е, Рајне, се е под контрола? Се е под контрола, да. Фантастична земја и фантастична цивилизација. Имаме град 1000 години стар. Точно, по зборувањето, значи, дојдовме до еден од македонскиот дел од екипата кој што бевме. Поминуваме лево човекот со кој што најмногу се дружев, не заради тоа што сакав, заради тоа што кармички бевме предодени од неколку ноќевања, дури два пати или три пати бевме цимери. Чао, Горан. Не можеме еден без друг. Не можеме еден без друг, да, се надевам дека во Скопје овие ќе продолжиме да си ги делиме собите и животниот простор. Супер, супер. Немојте веровати временска прогноза. Ето, така, што е желела да каже, нека процените сами тоа. Чао. Што желела да каже? Тоа е тоа. Па, не, па некад и шутња е највеќе реч, да, кој, да, да. Највише се каже док се чути тоа. Посебно ако оно што желиш да кажеш не е битно од тишина, онда шути, точно. И ово сум јако логично рекол кај е, не. Чао. Најубави Македонец кога сум ikad upoznao, Игор. Без грешки. Е, сад немам што да кажем, океј? Ово е Весна, ово знам. А ја кажам, чувајте животна средина. Браво. Браво, браво. Име само ми реци? Душан. Душан, да. Здраво, Жано, поздрав из Новог Сада, јас сум Жељко, ова е Весна. Чао, Весна. Еве, здраво, иде. Ама чекај, наочари, со наочари? Ма не мораш со наочари да гледа, па. Мораш да се покажеш истинското. Ајде, чекај сада. На македонски и на српски. Кажи што сакаш, па макар и молчи. Чекај сега. Оде што е било до сада, тоа е крај. Ова си ти? Ова е една жена која што прави масло од арган. А ова сум јас тука да не ја правам друштво. И се гледа колку е успешно тоа масло. Некогаш кога ќе престанеш да се занимаваш со архитектура, ќе почнеш да произведуваш арганово масло. Да, за тебе, да, нема, за тебе нема проблеми во натамошниот тек од твојот живот, браво. Да. Супер. Ви сте? Здраво, јас сум Јелена. И Јелена има нешто да каже, нема? Ништо. А могу ја да кажам и за Атлас? Ма, ако сакаш, кажи, ево, Милош. Милош. Милош долази из? Милош долази из? Нови Сад. Ма, гледат ќе те Македонци, тоа мораш да им кажеш, да представиш себе. Не мораш ништо друго, осим ако имаш нешто битно да кажеш. Јас сум Пеќа, долазим из Новог Сада. Поздрав целој групи, хвала на дружење. Било е дивно. Да, ова е петата минута, имам уште 22 минути. Од неразбирливи причини, првиот дел од клипот ми се исклучи, после третиот мора втор дел да кажам. Добро, еве Ронџа, со патникот до Маракеш, што е тоа, Ронџа? Нешто посебно? Се што имаш да кажеш, ќе кажеш преку сликите и фотографиите, така ли ќе кажам јас, добро, секогаш јас сум тука да ги пополнувам празнините на другите. Тоа е. Поздрав за најпрецизниот метеоролог во Македонија од Иван из Београд. Е, Глигорче, слушаш ли? Слушаш, е, така? И Славче и Глигорче. Поздрав, још еден Иван. Још еден Иван, да, поздрав. Из исто село. Поздрав, Слободанка, за Игора, најбољег радио водител. Водител. Ето така, да. Некад. И со И? Момо. Šta da kažem? Ништа, нема. А Момо нема. Кој си, шта си? Било je super. Ето, тоа е. Da, bilo je jako lepo, upoznao sam jako divne ljude, pogotovo vas iz Makedonije. Па да, и ми вас. Такође, да. Dođite u Novi Sad. А, дојчи ћемо, да. Ето, видиш, тој град, до сад нисам био у Новом Саду, така да планирам. Највећа штета што не е ушол у вашу трокреветну собу. Е, тоа е, да, да. А ја мислим да поправит ћемо до следећу годину. Тоа е крива ова. Ма не смеемо отворити све карте, морамо неку карту чувати то мало. У позадини, да, да. Ето, така се, господине Желби, добро, чао. Чао, чао. Па ништо. Велик поздрав за најбољег метеоролога и астролога из Македонија. Ете, ето, за астролога. А, ете, гледаш, да, да видиш. Сега на астролозите ќе гледаат и пратат и следат. Тоа е здраво, Ангелина. Здраво. Јас сум Ангелина од Виница. И од Виница, тоа, добро. Ја као најстарији овде во овој групи, поздравјам нашег водителя, кој нас изузетно лепо забавља, а и моја позитивна енергија се сигурно отворила у овој групи. Ѓорѓе, човекот од кој што јас научив за два дена повеќе отколку што две години одев низ планини, фала ти за тоа. Да. И тоа е тоа, секогаш учите од подобрите од себе и никогаш не се срамите да кажете дека знаете се. Или дека не знаете доволно. Извршца. Извршца, да. Да. Одиме лево, лево. Поздрав од Анисе из Сараево. Не, Анисе из Сараево. Ето, имаме и од Сараево, Босна, Србија, Хрватска, немаме. Добро. Ви сте водител, нисте ли Џована овде во овом превозу? Ајде, нисам. Може некој си. Тој? Шта го очекувате ви од нас, да дадете неку паметну изјаву? Па не може тако, ајде овде да снимиш све. Да се снимиш и ти с нама. Ево, ја мислим да се гледаме, ево, ево е изјава, да. Наши цимери. Да, кад смо биле во Екипа из подрума. Екипа из подрума, из андерграунда, да, из андерграунда. Чини ми се да е Кустурица, да би знал да где се налази ово, да би снимил следећи филм, да, да. Тоа е тоа. Да, да. Тачно, момци кои су били заедно, нису били свесни да су били заедно. Чао. Чао, јас сум Жита од Босна и поздрав за све Македонце. Супер, Македонија, веројатно. Из Сараева. Тоа е. Ако желите нешто да кажете. Вие сте познати, да, да, по манекенските и модните писти, да, да. Да, да, ова е Рино, инаку ова е Рино. А ова до Рино, поза секој успешен маж стои успешна жена, или поза секоја успешна жена постои напатен маж. Напатен, така е, да, све ме боли. Да, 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 тогаш се знае кој е успешниот во приказнава, како и да е, добро, уште еден брачен пар, мислам дека ова е вториот, а третиот сега само што следува позади. Чао, Деко, посебна најава не. Hello, my name is Deko and my family made argan oil. Come to visit. Come to visit argan oil. Argan oil. Come, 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 argan oil. Да, да, Цец. My wife is rich. Wife coming. Не знам дали имам дозвола да кажам еден куриозитет поврзан со Цецка, ако ми дозволи до крајот на овој круг, ќе кажам. Ајде, еве, Цецка ми дозволи. Иначе, Цецка е единствената жена која што од групава официјално беше предложен брак денеска во Фес, во една продавница за, да, арганово улје. Колку камила? Така да, и беше понудена цела фабрика и таму околу 200 камила. Ето така. На Дејан му го понудија да го даде. Да, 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 и тоа е, не знам како ќе завршеше приказната ако не беше нејзиниот сакан сопруг покрај неа. И во добро и во лошо. Тоа е тоа, Дара, здраво. Мене ништо га не. Се е под контрола? Супер, да. Ете, не издржа, не издржа, падна за слободата. Добро, како и да е, многу убаво спие, така што доволно е тоа. И што да кажам, бевме заедно некаде некои стотици, 200 метри качувајќи се кон врвот, и имавме барем еден заеднички момент некаде пред врвот, кога правевме пауза, има снимено на клипот, така што сето оно што не го знаете за неа ќе ви го каже на клипот. Чао. Чао, што треба да кажемо? Шта желиш? Име, презиме? Човек кој највише прича на свету. Вајда има и некој више што прича, али још не ушол во твом животу. Должна си нам priču nešto o настан по све. Не, ето тоа. Е, то желимо да. Е, да, то желимо, да. То ќе да дојде на крајот, да, чао. Bonjour, je m'appelle Tamara et je suis from Subotica. Чекам во Суботица. О, па ти знаеш француски, па ти кој си роѓен у Мароко, да, да. Ја, чини ми се да ти едина не си имала проблем у Мароко. Тако е. Тако е, со својим француским, да. Чао. Најбоље е, кажу да долази на крајот. Црна Гора на крајот. Наравно, Црна Гора. Увек. Је смо ми мало груби, али ипак ми јесмо. Али ипак ми јесмо. Долазите Загреб на куфа љуби.